Ja Todoro veš je tukaj ovdje. A ja ciljam jo da kukam pravo kucil. Međutoha, što se sluči? Obezvjedovanje to. Njegovo me udri po rakata. Ja ne znam kaj padnav i kako padnav. Дедото на починатата Тамара Лјупча Стојановски и екс-министерот за здравство Никола Тодоров повторно се соочија лице в лице пред Министерството за здравство. Пред институцијата демонстрира што точно се случило пред година и пол кога дедото на Тамара му извади пиштол на Тодоров. Пред обвинителката, судиите и адвокатите, Стојановски, кој беше спроведен со полициско комбе, демонстрираше една, додека Тодоров и неговиот тогашен телохранител, друга верзија. Токму оваа реконструкција треба да покаже според која од двете верзии се одиграл настанот. Тодоров тврди дека Стојановски стоел пред вратата на Министерството, во левата рака држал цигара, а десната му била в джеб. Имаше чуден поглед кога се упатив кон вратата, извади пиштол и го впери кон мене во глава, објаснуваше Тодоров. За смртта на Тамара, екс-министерот рече дека не чувствува вина. Денес кај на реконструкцијата го посведочив точно она што се случи тој ден. А тоа е дека кога дојдов пред вратата на Министерството за здравство, обвинетиот во едната рака држеше цигара, другата му беше во джеб, ја извади раката од джебот, го извади пиштолот, го впери во мојата глава и директно, без предупредување, испука. Во правец на мојата глава. Јас поминав под него, тоа е тоа што ме спаси, потоа моето обезбедување го совлада, додека го совладувало имаше уште еден истрел кој што јас исто така го слушнав. И тоа е вистината. Дедото на Тамара пак тврди дека не сакал да пука во Тодоров, сакал само да го заплаши за да нема други Тамари, рече Стојановски. Наред се балистичарите кои треба да дадат одговори на повеќе прашања, вели адвокатката на обвинетиот. Апелација смета дека треба да се утврди каде точно стоел дедото на Тамара, каде точно стоел оштетениот Никола Тодоров, кон кое место се целело, каде требале да бидат пронајдени чаурата и каде требало да биде пронајден проектилот и дали се случиле едно испалување, како што тврди дека се случило оштетениот Лјупча, или станала збор за две испалувања, како што тврди Никола Тодоров. Реконструкцијата беше спроведена по барање на апелација откако ја укина првата присуда од 7,5 години затвор, а судскиот процес почна одново. Дедото на Тамара се товари за убиство на Тодоров. Инцидентот се случи на заминување на екс-министерот од функција.